Филмскиот избор организаторите очекуваат дека ќе го привлече интересот на битолската и македонската публика со филмските наслови кои одбележаа минатата година. Филмот на отварање оваа година е филмот кој во Берлин ја освои Сребрената мечка. Тоа е филмот Крвта што проштева на Джошуа Марстон. Навистина сме сретни што го имаме овој филм за отварање, посебно што зборува за една тематика која нас регионално, територијално ни е многу близка. Годинава на фестивалот и детска програма и едукативни средби. Ова издание ќе понуди трибина за така нареченото проучување на филмот, на која ќе се зборува за тоа на кој начин да се направи нискобуџетен филм со врвни продукциски квалитети. И ова година која продолжуваме нашата соработка со еден од најзначајните и најголемите фестивали за краток филм, Клермон Ферант, повторно тие направија селекција од исклучителни 10 филма и многу ме радува. Иако сум разочарана за она за кој што зборуваше горе, не разочарана, него немаме македонски долгометражен филм, но во селекцијата за градски филмови имаме две премиери на два краткометражни македонски филмови, тоа е Митот за Сара и Синот. Годинава ќе продолжат соработката и со Европската филмска академија. Ја продолжуваме селекцијата каде што ги прикажуваме 10 кратки филма кои ќе бидат номинирани за Европскиот Оскар. Доследно на традицијата и годинава главниот надпревар во трката за наградите на супервисоко уметничко и креативно ниво.